На плјачкањето на македонските православни цркви и манастири им нема крај. Последниот случај во кој непознати сторители, користејќи го студеното време и глувото доба во селото Пантелеј, незабележани провалиле во манастирската камбанарија во најубавиот манастир во општина Кочани, Свети Пантелеймон, и украле две вредни ѕвона тешки над 140 килограми, зборува за безобзирното уништување на црковниот имот. Зборува дека крадците не се плашат ниту од Господ, ниту од законите. Според информациите со кои што располагаме овде во храмот Свети Великомачени Ѓорги во Кочани, имено на вечерта од 21 кон 22, во манастирскиот комплекс посветен на Светиот Великомаченик Пантелеймон во село Пантелеј извршена кражба, односно се симнати, односно украдени две од црковните ѕвона. Немаме ние некои подетални информации, известена е полицијата која што работи на расветлување на случајот и на утврдување, нели, на материјалната штета која што е причинета. Освен она духовно значење што го има овој ѕвона, тие има и еден историско значење, бидејќи се од 19 век. И како црква должни сме да апелираме, да потсетиме дека ваквото осквернување на Домот Божи, на храмовите, а и воопшто на секој дом, односно секаков вид на кражба е неморално дело, дело кое што, како што знаеме, нели, се снесува како одговорност пред овоземниот суд, така ќе треба да дадеме отчет и кога ќе застанеме пред Бога. Не треба да се заборави дека ова е само една голема кражба во низата помали во кои крадците носеле се што е вредно. Секој месец се објаѓат у манастирот, се претрешат. Украдеја кршталната што крштеваме децата, свеќи беа крадели там поради надоле носили, черги беа носили, пари што имаше беа земали. По пријавувањето на кражбата во кочанската полиција веднаш се преземени мерки за пронаоѓање на сторителите и расчистување на случајот. Меѓутоа, плјачкањето на македонските цркви и манастири само по себе ја наметнува потребата од преземање мерки за соодветна заштита, доколку се сака да се сочува за идните генерации. Бидејќи од поодамна овие верски објекти се на удар на трагачи по злато и сребро, на препродавачи на вредни икони, на црковни пари собрани од празнувања и од верниците како даноци и по разни други основи.